Зоран Заев и Љупчо Георгиевски, двајца поранешни премиери, двајца кои потпишаа договори со Бугарија, но ги поврзува и Струмица, а ги поврзуваат и бизнисите. Според она што го говори струмичката чаршија, и двајцата и повеќе од убаво заработуваат во овој град. Едниот е горд на своите бизниси и не го крие тоа, другиот пак очигледно се обидува да ги сокрие своите фирми, регистрирани на име на друго лице. Една од фирмите која се поврзува со Георгиевски, а е со седиште во Струмица, е АМГ Едилха, која официјално е во сопственост на физичко лице од селото Секирник, општина Босилово, но како што претходно објави Фактор, две третини од вкупниот влог во Едилха имала фирмата ВИП Проект, каде сопственик е физичкото лице Љупчо Георгиевски, чиј матичен број кореспондира со денот, месецот и годината на раѓање на поранешниот премиер. На истата адреса со Едилха постои уште една фирма, Дифимар, а и таа се води на име на друго физичко лице. Улица Свети Климент Охридски, број 240. Зад нас можеме да видиме едно обично стовариште, но на оваа адреса, според Централниот регистар, се наоѓаат и уште две компании, АДМ Едилха и Дифимар. Според информациите, главниот бизнис на Георгиевски во Струмица е градежништвото и изградбата на згради во овој град. Иако во регистарот запишана на име на друго физичко лице, оваа зграда зад мене, во центарот на Струмица, според она што го знаат и говорат струмичани, е во сопственост на Љупчо Георгиевски, поранешниот премиер на Македонија, а денеска самопрогласен бугарофил. Според нив, ова не е единствениот бизнис во Струмица кој што му носи голем профит на поранешниот премиер на Македонија. Тој во овој град има и други бизниси, од кои заработува и повеќе од добро. Градежништвото не е единствениот бизнис зад кој во струмичката чаршија се тврди дека стои Љупчо Георгиевски. Здравец. Здравно, вкусно, превосходно. Во Здравец избрано за вас. Работно време од понеделник до сабота од 7 до 22 часот. Во недела од 8 до 17 часот. Сепак во моментов се реновира. Но, дали е таа реалната слика? Струмичани пред камерата на Алфа велат дека знаат оти Георгиевски има бизниси во Струмица. Верувајте, знам ако Здравец е негов. Слушам нешто дека има, овај, маркети, нешто се меша и во градежен, што велат само модерно бизнис, ама не знам. Да, има едно таму, не знам, кој автобуска што беше, стара автобуска. Што има таму? Па имаше, па, продавница, сега е затворена. Мислам дека имаше Здравец, се говореше. Ма се говори у народот дека наводно има градежна фирма и дека некои згради се градат од Струмица, дека се негови. А дали е точно, дали не е точно, он си знае најдобро. Струмица е само еден од градовите каде Љупчо Георгиевски тера бизнис. Алсат своевремено објави истражување дека фирмата ГМ Инвест Груп, која е во сопственост на Едилха, победила на аукција и купила парцела за 44 евра за квадрат на атрактивна локација во центарот на Скопје, под Кале, каде требаше да се гради хотел во барок стил, но на крајот се изгради стамбена зграда каде сега се продаваат станови. За Георгиевски се шпекулира дека тежи неверојатни 100 милиони евра, барем така уште пред десетина години пишуваше Бизнис 24, обработувајќи ја темата колкаво е семејното богатство на поранешниот премиер.